Во пресрет на Лазарева сабота, кога нашиот Спасител, Господ Исус Христос, го воскреснал веќе четири дена упокоениот и положен во гроб Лазар, постоел обичај. Децата, организирани од училиштата и од родителите, се упатувале во парковите и во блиските шуми, собирајќи гранчиња од врба и цвеќиња, кои ги носеле во храмовите, пеејќи православни каланди за Лазар, како и празничниот тропар, Опште воскресение. Врбовите гранчиња се расфрлале низ храмот и се разделувале на верните во спомен на празникот Цветници, односно Христовото славно влегување во Ерусалим. Традицијата вели дека со насобраните разнобојни цвеќиња, христијаните богато ги украсувале иконите и вратите на храмовите. Некои ги украсувале и своите домови. За благослов од Бога за родна година. На празниците Лазарева сабота и Цветници доаѓало многу народ за да земе удел во светата литургија и се причестувале со светите Христови тајни, телото и крвта на нашиот Господ Исус Христос, подготвувајќи се за големата и света страдална седмица и за светото Христово воскресение.